отказ. И само то, да, се извинувам, само то учество на двајца литванци во, во финалите покажува за дека се работи за квалитет. Да, да. Столе Ефтимов, да, тој е македонски борач, многу квалитетен и шанса му е да ја искористи. Оно што говоревме за висината на борачите, тука имаме, да, скоро, имаме скоро кошаркари, имаме, имаме да, така, ракометно значи, кошаркарски да, атлети. Значи не зависи дека ќе останат мали, да не се плашат, да им повикам младите, да не се плашат во тоа дека ќе останат ниски. Тука уште е многу посилни, по комплетни во животот. Нашиот Столе Ефтимов има 24 години. Имаше идеална шанса, добар влез направи. Еве сега опоменат е борачот на, на Литванија, Красаускас. Да. Има 26 години, Красаускас, да подсетиме само дека во Хрватска во категоријата на Европското првенство 97 килограми и беше на 14-тото место. Загуби од турчинот Ибрахим. Во осми на финалето. А нашиот Столе Ефтимов имаше настап 2022 година на сениорското европско U23, беше петти, што е во таа возрастна категорија извонреден резултат. Тоа е нов еден во Бугарија. Возраст, таа е нова возрастна категорија U23. Така. Порано беше до 20, сега до 23, што ги изедначува многу близко до сениорите. И тоа е многу квалитетно надпреварување. Така, и добро да е за тестирање, за, да, за проверка, да, на силите, да, да, на капацитетот. И тука еве, имаме пасивно со страна на Литвајанците и Столе, веќе ќе води со 1-0. Значи сега, еве така, го. Значи, да. Го доби поенот, заслужено. Да. Имаше и добар влез, тета не го искористи. Мислам дека многу е близко, изедначени се. Мислам дека малку и подобар Столе во овој момент и треба да искористи шансата да, да го освои овој, овој македонски бисер. Гледате се, борбата е на раци и на врат, меѓутоа не, не се одлучуваат да влезат затоа што се работи за високи борачи, често пати влезат во нога, може да остане да го, да го притисне, да ја изгуби, да ја изгуби борбата. Е, сега, да, ризично е. Ризично е, пред, поготово пред крај на, на, на преборот, кога веќе се истрошени, еве, условно пред крај на првата рунда, меѓутоа Столе треба да внимава. 1-0 не е доволно за да 3 минути ќе бидат многу тешки. И тука така, ќе видиме затоа што да... и бодовната разлика е мала, само 1-0 и затоа што пона прикажаното во првите 3 минути нијанси ќе решаваат овде за победникот. Да, да, да. Доколку не се случи нешто спектакуларно, но со оглед на физичката подготвеност од она што го видовме, стилот на борењето извесно станува дека ќе тактизира докрај и едниот и другиот. Ние се надеваме на успех на нашиот борец. Па да, јас посакувам, Столе многу блиску е. Гледајќи ова борбата, не, не гледам многу разлика во однос на, на нова. Еве, тука добра акција. Направи грешка. А, имаше добра влез. Тука треба да... Еден поен сега за... Два пати имаше иста акција, пати за нога и не успе да заврши. Тука еден. Малце, да, не се е веќе. И ова е ризично ако остане вака. Но, напаѓа Ефтимов. Мислам дека преголемата желба го... Идеална шанса имаше избрз.
два поени за Лукас Красаускас, поведува со 3-1 литванецот. И не сме задоволни, мора да признаеме, од овој развој на настаните. Па не, беше многу близко, можеше да поентира штета, не, може би требаше да почека уште малку за да... Ебе, гледате, 3-4 пати веќе влегува за нози. Добро, ворет е, одлуката е ворет, не, неги тоа треба, има 2 минути. Има доста време. Една акција може да промени се. Една акција може да промени. И да промени инициативата. Ево, одлично. Тоа е оно што го најавивме секунда предходно. Да. Штета, мислам, ваква можност, пече спати да влезе за нози, да дојдеш близко до поен, редко кој го прави. Неги тоа требаше да искористи. Требаше. Добро, мора да признаеме дека и Красуискас добро се извлекува во одредени моменти. Да, ма, одлично реагира. Знаете, обично, сега обратна ситуација. Два поени за Красаускас, кој поведува со 5-2. Има време, има време, јасно е. Меѓу тоа треба да се смири, сега 90 се секунди без малку. Да не брза, треба да направи силен влез. Мислам дека тактички не изработи добро. Е, сега има укрстување, постоја опасност да изгубише 2 поена. 7-2 е веќе. Постоја опасност да... Добро започна Столе Евтимов, меѓутоа литванецот Красоускас направи резултатски пресврт и покрај почетната минимална предност 1-0 за Евтимов. Имаше добри позиции во неколку наврати. 30 секунди до крај. Тактички изгуби, требаше да внимава, не требаше да брза и требаше да чека. Се чини нема време за пресврт. 15 секунди до крајот. Да, за жал, мислам дека малку е тешко. Беше многу поактивен Столе, беше многу по... може би поблиску и ми се чини дека разлика во квалитетот нема многу, дури дава мала предност. Така е, мора да се сложиме во тоа, но и мора да се сложиме дека си ја заслужи победата. Не, абсолютно, да. Тука нема збор. Во секој случај мислам дека добро беше борба, интересно. Затоа што почна